Dobar den, počitovani, 11:30, вие следите програма од Центарот на Прилеп во живо. Ние денес ка разговараме на една област која што многу мина ќе речат зошто токму тоа, но ние сакаме и да едуцираме и да информираме за одредени обврски, за одредени ингеренции и во секој случај да информираме на каков начин може да се платат обврските кои што граѓаните ги имаат, а кога станува збор на тема од даночната област. Со нас тука, моје чест и задоволство е Анастасија Илиевска, самостоен даночен советник при Управата за јавни приходи, регионална дирекција Прилеп. Вторпат е гостин во нашето студио. И драго како... ми е за овозможениот простор медиумски да гостуваме и да разговараме на важни теми за граѓаните. Јас би рекла повеќе едукативно-информативен разговор, бидејќи навистина не достигаат информации од областа на, на даноците, на каков начин се прибираат даноците, зошто треба да се платат, какви се казните на крајот на краиштата, кој е бенефитот на граѓаните или на заедницата доколку навремено и совесно се плаќаат даночните обврски. Би го започнала разговорот со она што Прилеп го очекува, тоа е фестивалот на пивото и на скарата. Наредниот месец од 9 до 11 е нели фестивалот на пивото и скарата и кога ќе се рече фестивал на пиво, тогаш веќе се знае дека ќе има многу и продавачи и купувачи, посетители на таа тридневна активност во Прилеп, но и претходно во градот имаше манифестации. Може да се забележат одредени продавачи на одредени производи, прехранбени, сокови и така натаму, но тие продаваат, ние купуваме, но треба да знаеме дали тие што продаваат имаат одредени обврски да се дали пријават. Да, да, да. И на каков начин тоа се прави? Сакам првин да се посветам на првиот сегмент од вашето прашање, на делот на информирањето на граѓаните за нивната обврска околу постапките доколку вршат некаква активност или дејност. Еден дел од Управата за јавни приходи е насочен кон услуги на даночни обврзници, кон информирање, запознавање со нивните како права, така и обврски. И тој сегмент од Управата за јавни приходи се концентрира сите даночни обврзници, како правни лица, така и физички лица, да бидат известени за обврските по однос на даноците, кои што треба да ги пресметаат, да ги пријават и да ги уплатат во Управата за јавни приходи, кога вршат одредени дејности или кога остваруваат приходи од некакви дејности. Обврската на секој еден граѓанин или на правно лице е кога остварува некаква активност, кога врши некаква дејност и остварува приходи, да биде данокот платен без разлика дали станува збор за данок на додадена вредност или данок на личен доход. Да појдеме на вториот дел од прашањето, конкретно за пивофестот и за сите манифестации кои што се организирани од некој организатор, дали тука се појавува локалната самоуправа, дали се појавува некој друг организатор, компанија, без разлика и така натаму. На сите тие манифестации треба да бидат пријавени како за закуп на одреден простор, да му се дозволи кој што е во надлежност на локалната самоуправа, така треба да бидат пријавени како организатори во Управата за јавни приходи, а се со цел сите оние лица кои што учествуваат во организирање на таа манифестација, кои што ќе вршат некаков промет на производи или услуги, да го пријават тој промет и соодветно да се плати данок. Е сега, тука познаваме подвојување, поточно ги издвојуваме компаниите, правните лица, фирмите кои што учествуваат при организирање на одреден кои што учествуваат на одредена манифестација. Тука истите тој промет треба да го регистрираат со фискална каса поради тоа што се правни лица. Но доколку се физички лица, граѓани, и остваруваат некаква активност од времен карактер, пример, некоја манифестација трае 3 дена и некој физичко лице продава одредени производи, украси, пуканки и така натаму,
тогаш во тој момент лицето предходно треба да управата за јавни приходи, да достави барање, кое што барање може и да го најде на страната на управата за јавни приходи, да го пополни и тоа дејност од времен карактер, дали е времето 2 дена, 1 ден, 10 дена, да го пријави во управата за јавни приходи. Врз основа на таа дејност, управата за јавни приходи му одредува одреден износ, кој што треба да го плати и тоа е данок на личен доход и со тоа решение, кога ќе се плати тој данок, лицето е оправдано да си врши активност на, за тие неколку денови кои што ги пријавил на таа манифестација. Што е целта со ова информирање? Целта е на управата за јавни приходи сите граѓани и правни лица да бидат запознаени предходно со нивните обврски, се со цел да можат да навремено да постапат и да не дојдеме до ситуација кога некој лице ради незнаење направи одреден прекршок, па после дополнително да треба да има и прекршочни санкции и да плаќа прекршочна глоба. Рековте, јас се извинувам што ве прекинувам, значи рековте дека може тоа да се направи и електронски, значи олеснете и начинот на, на пријавување, бидејќи денеска еве во, во целата таа брзина во која што живееме, може се и на таков начин. Не е целосна електронска постапката, но електронски може да се најде барањето, но сепак физички треба да се достави до управата за јавни приходи. Со доставувањето службениците ќе извршат пресметка и ќе му достават решение кое што треба само да се уплати. Додека за одредени активности, понатака ќе зборуваме во разговорот, постапката е и целосна електронска. Секако, управата за јавни приходи во идниот период ќе се стреми за дигитализација, за унапредување на процесите, за воведување на иновации и надградување на информационните системи, се со цел да можат тие постапки да бидат поедноставни, побрзи и полесни за граѓаните да не се малтретираат. Уште едно тука прашање, значи ли тоа доколку, еве да земеме пример, продавач на украси одредени рачни изработки, учествува на, во неколку наврати во текот на летото, тоа значи дека за тие неколку дена или за еден ден мора да поднесува пријава пред да почне со, со таа активност. Еве примерот што го дадовте, одредено лице продава украси и сега ги продава пример на манифестација која што е во Прилеп и манифестација која што во текот на август е во Охрид. Така. Истото тоа лице, кога пред да почне манифестацијата, значи не од која ќе заврши, но пред да почне, се пријавува во управата за јавни приходи регионална дирекција Прилеп, му се изготвува времено решение, поднесува барање, му се изготвува решение, истото го плаќа и може да учествува на манифестацијата. Во Охрид пред манифестацијата на која што ќе учествува, оди се пријавува во Охрид во таму е даночно одделение Охрид, но без разлика во управата за јавни приходи во канцелариите се пријавува, му се пресметува времено решение и за тие денови кога ќе учествува, него му е веќе платен данокот за учеството и за прометот кој што го врши и приходите кои што ги остварува. Дали тоа значи дека се одредува одреден паушал во однос на тоа колкава е вредноста на она што го продава и на таков начин? Зависно од која дејност се врши, се одредува одреден паушал и од времето на кое што ја врши дејноста. Но би морале да напоменеме тука, доколку се работи за храна, тоа треба да се пријави и во Агенцијата сигурно, за храна? Сигурно, надлежните институции, како што е Агенција за храна и ветеринарство, пазарна инспекција, секој во своите надлежности треба да се, да се пријави физичкото лице, поточно фирмата, заради тоа што фирмата мора да обезбеди и санитарни дозволи за лицата кои што ќе бидат во допир со храна и пијалоци. Посебно на волетните периоди. Така, летос веќе, ова веќе и не личи на лето, искрено да кажеме, бидејќи на вистина,
како да сме на друг континент, а не европски, но во секој случај во однос на еве манифестацијата која што ја напоменавме, често пати се случувало наназад годините Прилеп да нема доволно места за сместување и граѓаните често земаат под наем одредени куќи, станови и така натаму соби за преноќевање. Ајде да кажеме нешто повеќе и во однос на тоа, дали тоа значи дека и физичките лица кои што издаваат и стамбен простор за одреден период треба да го направат слично она што го прават како пријавување и продавачите. Секој едно физичко лице, без разлика дали е лето, дали е пролет или зима, во текот на една календарска година, доколку остварува приходи од издавање на објекти под закуп или под закуп, тие приходи е должен да ги пријави во управата за јавни приходи. Е сега, во тој во овој случај е потполно електронска доставата, како на пријавата, така и на приходите кои што ги остварува. Тоа физичко лице треба да пријави дека издава под закуп, дека остварува приходи кои што ги изда од издавање на објект под закуп и под закуп, и тие приходи во таа апликација која што е од управата за јавни приходи се смета колку данок на тие приходи треба да се пресмета. Тоа е 10% данок на по основ на закуп и под закуп. Тие приходи треба да бидат оданочени. Значи, пријавувањето е доброволно, само го прави физичкото лице и сам го плаќа данокот на од остварени приходи по однос на закуп и под закуп. Е сега, во последно време сме сведоци дека имаме се повеќе објекти кои што се даваат како на социјални мрежи, преку Airbnb, преку Facebook и така натака, но и со непосреден контакт, и тие физички лица се должни тие приходи да ги пријават и тие приходи да бидат оданочени. Заради тоа што на крајот на годината тие приходи влегуваат во годишната даночна пријава. Е сега, има различни случаеви. Кога на 2-3 дена се издава некој објект, кога се издава повеќе пати на еден календарски месец, кога имаме таков случај, тогаш за сите пријавени ноќевања во текот на еден месец треба поединечни пријави да се пуштат. Но доколку физичкото лице склучи со друго физичко лице за издавање на објектот за една цела календарска година, тогаш треба да го направи пријавувањето со една пријава и тогаш кон управата за јавни приходи има обврска месечно 12 месеци да си плаќа по една 12-тина од данокот на кој што го остварува на приходите од закуп. Само да се навратам за периодот кога вие кога некое физичко лице во текот на еден календарски месец остварува приход од закуп, најдоцна до 10-ти следниот месец треба да ги пријави овие приходи и да го плати данокот. Да, значи има тука разлика и треба да се води сметка и да се почитува временскиот рок на пријавување и пресметување и плаќање на данокот. Сега да направиме разлика. Рековте доброволно пријавување, но исто така има луѓе кои што еве не се пријавуваат. Не зборувам за фирмите, зборувам за физичките лица. Сведоци сме дека особено, пак ќе го напоменам, фестивалот на пивото, секогаш има контроли кога станува збор за таква голема манифестација и треба да има. Дали тоа значи дека управата за јавни приходи редовно контролира и може да се очекува еве и овој пивофест, односно овој фестивал на пивото, дека ќе има контроли? И што се постигнува со тоа? Ингеренциите на управата за јавни приходи во делот на инспекцијскиот надзор секако дека се големи и се со широк спектар, освен контролирањето на правните лица, фирмите, се контролираат и физичките лица, така да управата за јавни приходи има надлежност за контрола и на физичките лица кои што издаваат објекти под закуп, кои што не се пријавени и на кои што не е платен данокот на личен доход. И во тој случај управата за јавни приходи го задолжува физичкото лице за плаќање
плаќање на данок на личен доход, но во тој случај имате и направено прекршок заради тоа што граѓанинот не го пријавил претходно данокот на личен доход и има тука глоби по однос на направените прекршочни постапки. Значи, уште еднаш да повториме, доколку имате намера да учествувате во некоја манифестација како продавач или па давател на услуги, тогаш мора да се пријавите во регионалната дирекција, за да може да се запази таа законска обврска за доброволно, практично оденочување на услугите или производите кои сте ги продавали. И ние, како Управа за јавни приходи, секогаш правиме разделување на оние даночни обврзници кои што доброволно ги пријавуваат своите обврски и ги плаќаат навремено своите обврски, и оние даночни обврзници кои што и покрај информацијата и покрај нивното информирање во делот на обврските кои што треба да ги платат, доколку не ги платат, тие се другата категорија на даночни обврзници на кои што со посебно внимание Управата за јавни приходи ги третира и нормално покрај данокот кој што треба да го платат се пресметува и камата за ненавремено плаќање и секако тука имате и глоба за прекршокот. Оно што сега граѓаните би запрашале е, па зошто да платам, каде одат тие средства кои што јас ги уплаќам, а работам само неколку дена или вкупно еден месец во годината, зошто да плаќам некого во случајов, каде одат тие средства кои што граѓаните, физичките лица, ги уплаќаат на име на данок за дејноста или услугата која што ја вршат? Ние како Управа за јавни приходи на назад години имаме воведено еден проект кој што се вика фискална едукација на млади и тука се опфатени сите средношколци од 3-та и 4-та година и еднаш во текот на учебната година ги едуцираме за обврските и секако за променување на свеста почнувајќи од најрана возраст на младите која е обврската кон државата, поточно кои се обврските како ние, како граѓани кои што остваруваме приходи дека треба да плаќаме данок на државата и секако кои права ние како граѓани ги имаме од плаќање на даноци. Најчесто правата се по однос на користење на сите бенефити кои што државата треба да ги пружи и ги пружа, а тоа се здравство, образование, инфраструктура, спортски објекти, култура, безбедност како Министерство за одбрана и Министерство за внатрешни работи и многу други сегменти кои што го опфаќаат животот на еден човек. Но, кога гледаме дека неодговорно одредени политички постави или влади се однесуваат кон трошењето на даноците, нормално е дека ние сме како граѓани иритирани и се запрашуваме зошто неодговорно се трошат средствата кои што се од граѓаните. Но кога имаме свест и совест за одговорно трошење на парите, тогаш гледаме значи дека се работи интензивно на подобрување на инфраструктура, на патишта, на експресни патишта, на автопатишта. Потоа се подобрува образованието, децата имаат не основни потреби кои што треба да бидат во образованието, туку напредни услови за образување на образование на нашите деца, кога имаме беспрекорно здравство каде што освен маката за болеста ние имаме и поволности во здравството и така натака, да не одам во сите сфери на секојдневието на граѓанинот, ние гледаме дека одговорно се трошат парите за даноците и тогаш доброволно ги плаќаме. Стапката на даноци во Република Македонија е една од пониските и сме како држава познати со таа политика на ниски даноци и тука би требало да се мотивираат луѓето да си ги плаќаат даноците, но секако кога одредена влада им покажува дека се грижи за човековите основни потреби, на тој начин луѓето доброволно ќе ги плаќаат. И ние како Управа за јавни приходи секогаш сакаме да ги мотивираме даночните обврзници доброволно да си ги пријавуваат и плаќаат даноците, а онаа категорија која што секогаш сака да избегне законски регулативи, сака да ги злоупотреби законските регулативи,
кон нив треба да имаме посебен третман, ригорозен третман и тие и на тој начин со тој третман на тие даночни обврсници да им покажеме на секој еден кој што ќе сака да го злоупотреби системот дека кон нив нема да би имаме да има милост. Е сега, она граѓаните што сакаат да го видат е непосредно подобрување на животниот стандард, а управата за јавни приходи има надлежност на 60 до 70% на собирање на приходите. Она кое што од тие приходи кои што ги собира управата за јавни приходи, останатите министерства преку Министерство за финансии, преку проекти како на централно ниво, така и на локално ниво, се средства кои што се платени од граѓаните и треба да завршат пак за подобрување на животот и стандардот на граѓаните. Јас би го завршила разговорот со една мисла од Кенеди, која што често ми провејува низ главата, а тоа е не прашувајте се што државата направила за вас, туку што вие и што можете да направите за државата. Меѓу другото е и редовното плаќање на даноци, бидејќи на крајот на краиштата, тоа е едно ткиво, не можеме едни без други, да. Граѓани и државен апарат би рекла, бидејќи на таков начин една држава може да обстои. И уште една работа тука да додам, да вистина, мислам, многу добра перцепција и ние во тој проект фискална едукација на млади секогаш се обидуваме на младите мислата да им ја насочиме во тој правец, но многу е важно дека управата за јавни приходи најпрвин сака да информативно да делува, но потоа и во одредени случаи ке што треба нормално дека со други механизми кои што и се дадени како овластување и надлежности на таа институција. На крајот да напоменеме колкави се казните и глобите. Во зависност од кај правните лица, во зависност од приходите кои што ги остваруваат и бројот на вработени лица во претходната календарска година, на тој начин се одмерува колкав ќе биде прекршокот. Јас благодарам за разговорот и се надевам дека ќе продолжиме со овие информативни разговори. Навистина, потребна е едукација, информација до граѓаните, важно е, а особено во овие периоди кога има поголема раздвиженост и кога овие граѓаните треба да знаат кои им се обврските, но и да се информираат што можат за возврат да добијат од она што тие пак го даваат кон државата. Ви благодарам.